Во тек се градежните активности за приклучување на водоводната линија 2 на постоечката водоводна мрежа во општина Штип. Со оваа нова засебна линија, значително ќе се подобри состојбата со водоводната мрежа на територија на општина Штип, која што ќе служи и за алтернативна главна линија во состојба кога градот има дефекти на главната водоводна линија на досегашната мрежа. Градоначалникот Иван Јорданов вели дека со оваа линија градот ќе има можност да има континуирано водоснабдување, вклучително со населбите Пребег, Три чешми и Железничка. Штипјани решаваат еден долгогодишен проблем со ставањето во функција на нова главна водоводна линија, линија 2. Денес јавното претпријатие ИСАР работи на поврзување на водоводната мрежа на оваа линија 2, нова засебна линија, која што значително ќе ја подобри состојбата со водоводната мрежа на територија на општина Штип, но исто така ќе служи како алтернативна главна линија во состојби и ситуации кога имаме дефекти на главната водоводна линија на досегашната мрежа која што се употребува на територија на општина Штип. Со оваа нова главна водоводна линија, линија 2, ќе има можност градот, пред се населбите Пребег, населбата Три чешми, населбата Железничка, но и целиот потек околу овие населби, кога се случуваат промени или изместувања, дефекти на досегашната водоводна мрежа, овие населби да имаат континуирано водоснабдување. Станува збор за инвестиција која што е во износ од 1 милион евра, вели Јорданов, и е нешто кое што со години наназад се комуницираше како потреба, додава тој. Станува збор за инвестиција која што е во износ од 1 милион евра, нешто кое што со години наназад се комуницираше како потреба, а еве денес со оваа интервенција и со ова поврзување на јавното претпријатие ИСАР на оваа главна линија на водоводната мрежа, верувам дека во иднина се решава еден голем проблем кој што со години наназад се соочуваа жителите на неколку населби од нашиот град. Паралелно на поврзувањето на водоводната мрежа со линија 2 се работи на линија ниска зона. Покрај ова, се работи исто така и на резервоарот Пребег, а овие денови се очекува со изградба и на резервоарот Мери, со што ќе се подобри состојбата со проблемот кој што со години наназад штипјани го имаа со водоснабдувањето.